Новоформираниот спортски клуб за планинарски спортови Москито Кочани вчера ја реализираше својата втора планинарска акција Пролетва. По посетата на селото Главовица и споменикот на правоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче, членовите на овој клуб вчера реализираа планинарски поход на врвот Лисец на планината Плачковица. Се работи за врв со средна големина од 1800 метри, но со интересна патека каде што се стигнува од неколку страни на Плачковица. Најчесто се искачува од кај Зрновци, од каде што стрмните предели на планината се предизвик за најхрабрите и поискусните планинари. Членовите на Москито освојувањето на Лисец го направија од кај селото Градец, по планинарска патека која се поминува од страна на планинарите. Интересно за овој поход е и тоа што во него учествуваат дваесетина членови на Москито, но и планинари гости од планинарските клубови од Куманово и од Лесковац, Србија. Во групата која го освои Лисец се наоѓаше еден планинар од Русија, на кого задоволство му беше да планинари со македонските планинари во пределите на Источна Македонија. Следната планинарска акција, спортскиот клуб за планински спортови Москито Кочани, ја најавува пред крајот на овој месец со посета на споменикот на Никола Карев кај местноста Свиланово Кочанско.